Здраво, јас сум Гала, дипломиран психолог и HR координатор во Леорон Институт. Мојот HR пат го почнав во Семос Едукација на Академијата за човечки ресурси. Здраво, јас сум Борче, поранешен студент на Академијата за графички дизајн во Семос Едукација и моментално вработен во Леорон Институт како графички дизајнер. За Леорон дознав од настан организиран од страна на Кариерниот центар на Семос Едукација, каде што ги запознав вработените на Леорон. Прво бев повикан на интервју, потоа започнав со пракса и сега сум вработен во Леорон. Академијата ме наоружа со сите потребни вештини за работа во областа на човечките ресурси и ги постави темелите и основата за да можам да влезам во секој работен ден со самодоверба и да ги завршам своите работни обврски. Можам да кажам дека и Гала и Борче се едни од најсилните ново вработени што ги имаме. Борче е дел од нашиот дизајн тим, кој што од почеток неговиот тим стварно навиваа за него и целата негова работа што он ја прави. А земајќи во предвид дека Гала е во мојот тим и го делам секојдневието со неа, ми е многу драго што Семос овозможила за овие два студенти да дојдат во Леорон веќе спремни со одредено знаење и на нас како компанија ни олеснува во сето тоа што треба да го правиме како тим. Па, искрено, секојдневно се сретнувам со такви ситуации, каде што нешто кое што сум го учела теоретски на академијата, практично го применувам на работа. Мојот совет до студентите на Семос Едукација би било да се фокусираат не само на техничките вештини, туку исто така на тие soft skills, како што се time management, организациски вештини и тимска работа. Ваков вид на skills отвараат многу врати во иднината.